Можеме? Добро утро, ви благодарам, почитувани медиуми, благодарам за присуството. Значи, денеска е вториот ден од настаните кои што се одвиваат во текот на оваа недела. Тука се ректорите од сите 9 партнерски универзитети и во моментот ги разговараме оперативните организациони активности околу формирањето на заедничкото правно лице, односно дефинирање на статутот на тоа правно лице, до подпишување на договорите за формирање на правното лице, како и придружните документи од аспект на лични податоци, заштита на лични податоци, организација на сите активности кои што се потребни за да се реализира и да профункционира правното лице во иднина. Истовремено се разговара, како што кажав, на повеќе активности околу организација на заеднички студиски програми, ќе почнеме најверојатно со докторски студии во областта на здравството и многу други активности, пред се мобилности, начинот на размена на подобрување на мобилностите и на студентите и на персоналот, организации, организирање на тие активности од страна на сите партнерски институции, доста динамичен и за сега плодотворен разговор. Да, господин Мираковски, дали се надзира правната рамка за идниот единствен Европски универзитет и правната рамка за идната единствена Европска универзитетска диплома? Да, генерално се надзира, статутот е веќе во подготовка и генерално нема некои спорни моменти, ќе биде доста брзо реализирано, операционализирано околу тоа. Главно се работат правниот сектор, правните групи во моментот работат на деталите околу заштита на лични податоци, размена на податоци, бидејќи сето тоа мора да биде соодветно организирано како што бараат европските прописи и закони и тука се главните активности. Статутот самиот и организацијата на тоа правно лице е веќе договорена. Да, доколку биде се во ред, доколку постапката оди се без некакви проблеми, каде би било седиштето на овој единствен Европски универзитет и кога би почнал тој да функционира? Значи, според досегашната дискусија, поради законите кои што се во Европската Унија, правното лице би требало да биде регистрирано во Брисел. Белгија има најспецифични и најелаборирани закони во оваа сфера и правното лице би било регистрирано во Брисел. Јас верувам дека веќе во текот на наредната година ќе го имаме операционализирано како заедничко правно лице, институционализирано во рамки на сите 9 универзитети. Што е со дипломата? Дипломите веќе почнуваме и работиме. Тие имаат посебни постапки на акредитација во сите држави различни, меѓутоа мислам дека има 13 заеднички апликации, од кои 3 веќе се во прогрес, вклучително е фармација е во најнапредна фаза и верувам дека наскоро ќе излеземе со информации за заеднички дипломи со поедините универзитети од Алијансата. Да. До неја да се станеш. Good morning, I'm Dr. Lina Girdauskina from Lithuania. I'm Director of Lithuanian Engineering University of Applied Science and as well as board member of Eurasia, Association connecting Universities of Applied Science in Europe. Што ќе Добар ден, јас сум Лина Герацкина, јас сум ректор на Литванскиот универзитет во Каунас. Исто така сум член на Еураша асоциацијата од рамките на Европската унија. Што за вас ќе значи овој единствен Европски универзитет? Concretely for you, what will this represent, this unique legal entity of the Alliance? It's really glad that the topic of Universities of Applied Science is very hot, not in European Commission Brussels, but in the whole Europe. Now we have 64 alliances, and now in European Commission, instead of saying we do not know what you do and what is the value, they are saying we see the value and we have your ideas in the mind. So consolidating resources, infrastructure, all our human resource capacities, it allows us to get synergy and to create new projects, new research projects, new possibilities for our students and teachers.
Значи, креирањето на европските универзитетски алијанси представува, се разбира, додадена вредност. Во рамките на Европската унија досега има 64 универзитетски алијанси и особено постои голем интерес за применитите науки, се разбира, преку конструирање на ово еден заеднички европски ентитет. Ние во суштина даваме синергија, даваме кохезија, ги сплотуваме нашите ресурси, нашите институции, така натаму, се социјални, за да направиме нешто повеќе, нешто што ќе биде позначајно во рамките на високото образование. Thank you. Да. Има ли некои суштински разлики помеѓу универзитетите и образовните системи кои што треба да се направат? Are there any substantial differences between universities that need to be overcome when constructing this type of legal entity? Yes, we are very different, but at the same time, we have the main idea to share European values, European attitude, and to have common culture at the level we can have. So combining different cultures, history, different nations, it helps for us to reach interdisciplinary and to achieve more than we could do by ourselves. Да, навистина се разбира дека постојат разлики, меѓутоа сепак обидувањето во европските вредности е она што не обединува, она што не предводи. Така што сплотувањето на различни култури, традиции и слично се она што не поттикнува за да работиме и за да ги надминеме овие разлики, за да веруваме во европските вредности и да ги промовираме. Thank you. No, please. Michał Markuszewski, I'm rector of Medical University of Gdańsk in Poland. Јас сум Михаил Маркушевски, јас сум ректор на Медицинскиот универзитет во Гданск од Полска. Во која насока би функционирал овој единствен европски универзитет? In which direction would this unique legal entity would function? Yeah, we are thinking about the alliance, our H2EU, not only in terms of 2 or 3 years, which is still to go, based on the financing, but we hope that we will establish an alliance which will last much, much longer. I don't want to say forever, because it's nothing given forever, but for a long time. And to achieve such a goal of long-lasting cooperation in terms of research, education, and also social impact, we need to build such a legal entity which will help us in format of Brussels meetings and the application of money, and also to support our internal actions to fulfill indicated goals. Значи се разбира, конструирањето на еден европски универзитетски, еден европски ентитет практично секако дека е цел која што се ја поставивме во рамките на Европската универзитетска алијанса, меѓутоа тоа е моментално нели проект кој што се одвива и финансиран од комисијата за 2-3 години, но се разбира нашите идеи и цели е ова да го направиме, ова зближување помеѓу универзитетите, да го направиме трајно и трајна вредност, се разбира, не може да биде бесконечно, меѓутоа се обидуваме да ги сплотиме сите наши сили и да се обидеме да го направиме оддржлив и се разбира преку институирањето во основањето во Брисел да се обидеме заеднички преку апликации на различни други Erasmus проекти и слично да се обидеме на некој начин да го оддржиме ова здружување. Thank you.